Какво влијание има папата Франциск во Македонија, со оглед на тоа дека тој имаше посета во Македонија и самите верници по неговата смрт, еве, во коментарите кажуваат дека го чувствувале близок папата, иако мнозинството население овде се православни? Веројатно, верниците имаат усет да препознаат во дејствувањето на верските водачи колку тие се блиски до нивните претстави и очекувања за тоа што треба да чини еден свештеник или еден верски лидер во однос на прифаќањето, во однос на ширењето и во однос на афирмацијата на вредностите на религијата. Честопати се појавуваше со иницијативи и погледи и посебно барања кои на еден или друг начин беа заштитнички во однос на обесправените, осиромашените, на луѓето кои што во ова современо општество, во ова време кога доминира моќта и така натаму, се појавува заштитнички. Веројатно сите тие нешта, а можеби и многу други, влијаат кај населението, посебно кај верниците, да имаат симпатии, разбирање и да го чувствуваат како свој некој кој што им е близок до нивните погледи, сфаќања, убедувања и очекувањата како треба да изгледа верскиот лидер.